после разговори и идеи од страна на членови на семејства на загинати, починати и продолжувачи на традициите од НОБ 41-ва, 45-та година, значи за тој период, се јави потреба од формирање на здружение на членови на семејства на загинати, починати, живи борци и на граѓани продолжувачи на традициите од НОБ 41-ва, 45-та година, кое здружение ќе треба да избере управен одбор, надзорен одбор и комисија за традиции и информирање. Основните цели и задачи на ова здружение е да ги одбележуваат сите значајни настани, датуми, личности од НОБ 41-ва, 45-та година на подрачјето на Тетово и Тетовско. Значи, преку разни активности, соработка со училишта, со касарната Кузман Јосифовски Питу, со Домот на култура кој го носи името на Илјо Антевски Смок, со Здружението за култура Илјо Антевски Смок и училишта имаме повеќе во градот и селата кои ги носат имињата на нашите истакнати револуционери борци, значи со сите тие субјекти да ги одбележуваме годишнините и значајни датуми и да се шири патронството кон младите генерации и патриотизмот да биде присатен катадневно, значи, кај помладата популација. Втора работа е исто во соработка со овие што кажав установи, да се обезбеди соработка и околу одржување на спомениците и спомен обележјата во Тетово и Тетовско. Потоа да се организираат јавни трибини, за да можат младите генерации да бидат осознаени и да знаат дека во нивниот град, односно во Тетово и Тетовско, какви луѓе имало, борци кои ги дале своите животи за добробит на сите граѓани. Значи, тоа е здружение во кое може да членуваат сите членови на семејства, што кажав, на починати и загинати, потоа овие поддржувачи, без разлика, значи, на верска, национална и политичка припадност. Секој е добре дојден кој ги почитува тие традиции. Историјата, видите вака, ако ние како граѓани на Тетово и на Македонија не ја почитуваме таа историја, тие корени, не можеме ние да очекуваме од други нас да не почитува, значи други држави да кажам. Ние самите себе, ако тој период не го почитуваме, тие жртви, тие коски, што вика, што ги дале тие млади борци, револуционери истакнати, тога мораме затоа да се залагаме и да бараме да тоа се почитува и од надлежните државни органи.